Да, тоа е плакатот со кој што официјално го најавуваме настанот кој што започнува денеска Недела на современ фински филм. Гоце, ќе се случува во кинотеката на Македонија, сакаш да ме дополниш? Не, сакам да те прашам да не знаеш какви жанрови ги има. Тоа ќе дознаеме од денешниот разговор, бидејќи имаме и повеќе од добри соговорници. Само да напоменеме дека од денеска па се до 29 април во кинотеката на Македонија ќе се случува Недела на современ фински филм, а многу повеќе за сето тоа денеска со господинот Перти Иконен, инаку амбасадор на Финска во Република Србија, и Даниела Колевска, која што ќе биде во улога на преведувач. Добре ни дојдовте. Welcome. Thank you. Може ли да ни кажете нешто повеќе за Неделата на современ фински филм која што стартува од денеска, значи во 20 часот е првата проекција и нели што се понатаму до 29 всушност ќе биде понудено на македонската публика? Could you kindly tell us something more about the week of contemporary Finnish film, which starts today with the first projection at 8 o'clock p.m. and up until 29th of April? What's the offer? Well, we have been organizing this kind of film weeks for 8 years now in the region, and we started in Serbia. Then we also went to Montenegro, and now this year we thought that it would be good to come to Macedonia. We will represent some 6 films here, and they are contemporary films done in Finland years 2016 and 2017. Ние организираме вакви филмски недели веќе 8 години во целиот овој регион. Почнавме со организирање на Недела на фински филм во Србија, потоа во Црна Гора, и оваа година одлучивме тоа да го направиме во Македонија. Ќе бидат прикажани 6 филмови кои што произлегуваат од современата финска кинематографија, кои што беа снимени во 2016 и 2017 година. Што се подразбира под современа финска кинематографија? Кои се карактеристиките на можеби модерниот фински филм? По што тој се разликува можеби од минатото или пак од останатите земји? When you say contemporary Finnish film, can you please tell us what are the features of the modern Finnish film? In what aspect does it differentiate from the past Finnish cinematography or from the other cinematographies in the world? Well, Finnish film industry is doing very well nowadays. It's producing something like 80 films every year. So that is a lot for a nation that has only 5 million inhabitants. Typical for Finnish films are that there are no technical heroes, nobody's flying normally there. It's like minimalism, it's often hidden passion, stories about normal people, ordinary people, people who are the heroes of their own lives. Финската индустрија во доменот на филмот секако моментално функционира доста добро. Ние продуцираме околу 80 филмови годишно, што за една земја која што има 5 милиони жители е навистина добро. Немаме херои во смисла на холивудските херои или во однос на другите кинематографии. Немаме херои кои што летаат, ако така сакате. Повеќе се карактеризира со одреден минимализам, со скриени страсти, со нормални обични луѓе кои што се херои на нивното секојдневие. Вие ако имате 5 милиони, ние сме 2 милиони, ама треба уште многу да работиме за да достигнеме бројката од ново создадени филмови. You have 5 million inhabitants, we have 2 million inhabitants, but we need to work a lot more Тоа значи треба да ни пренесете знаење. Any advice for us? You should transfer your knowledge to us. Некој совет да ни дадете како да ни се подобри кинематографијата? Well, thank you. Now when we are approaching the European Union, of course, we are going to be closer, much closer, and why not also in the film business? Бидејќи вие се приближувате до Европската унија, ние ќе станеме се поблиски, така што зошто да не соработуваме и во филмскиот бизнис. Така. Вечерва програмата се отвара со филмот Мало крило. Може ли малку повеќе во однос на филмот кој што е можеби носечкиве во рамки на оваа Недела на современ фински филм, бидејќи го отворате фестивалот? Tonight at 8 p.m. There will be a projection of The Little Wing. Can you please tell us a bit more about this film? Well, this film is directed by a woman, Telma, and we have like 30% of the directors who receive government funding are women. So there is a big potential of women directors. She is the second Finnish film director nominated for the Oscars. She never got it, but she was nominated. So she produces quality films.
The film is, I cannot tell all of it because you need to see it tonight. Just a little bit. But it is a story about family story, about a lady that is raising up her daughter alone, and they are searching, they are trying to find the father. And it's an interesting story about, also a growing story for this daughter. Во рамките на ова недела, ние имаме еден филм кој што е на отварањето, кој што е сниман од жена. Во Финска околу 30% од режисерите кои што се всушност жени добиваат фондови од страна на финската влада. Конкретно за оваа режисерка Телма, таа е втората режисерка од Финска која што беше номинирана за Оскар. Таа не доби Оскар, меѓутоа значајно е тоа што беше номинирана. Не би можел да ви го раскажам целиот филм бидејќи ќе треба да дојдете и да го погледнете. Меѓутоа можам да ви кажам дека се работи за една семејна приказна, за една жена која што ја воспитува, ја пораснува својата ќерка сама, значи самохрана мајка, и кој што во текот на дејството на филмот се обидуваат да го најдат таткото на оваа ќерка. Ова е многу интересно, се работи исто така и за растењето на адолесцентата. Да, сигурно има некоја порака добра. Кои се останатите филмови, какви жанрови ќе се погледнат до крајот на неделата на современ фински филм? What are the other films that we will be able to see during this week? What kind of genres? Well, the types, they are like drama films, and typically we make a lot of drama, and there are no documentaries this time, so it's like feature films. Воглавно ние снимаме драми, така што повеќето филмови кои што ќе ги видите до крајот на неделата се драми, нема документарци. Сте запознаени со дел можеби од дали сте покој па сте во Скопје, Македонија? Have you been before in Skopje? Is this your first time? I think this is my 9th time in Skopje, so I've been here during the last 2 years, many times. Во текот на последните 2 години повеќе пати сум бил тука, дури 9 пати. Да, сте запознаени можеби со дел од нашата филмска индустрија, од она што тука се твори, се создава. Познавате некој дел од македонските актери, дел од создадените македонски филмови? Од режисерите? Да, воопшто од тој дел од уметноста. Do you have knowledge of the Macedonian cinematography? Maybe you know some of the actors or the directors, film creators in Macedonia? Well, yesterday I heard from your Ministry of Culture about how the state supports also the production here, as we have the same kind of system in Finland, a foundation supporting films. But unfortunately, I have not met your directors or actors, and hope to meet them. Вчера од вашиот министер за култура дознав дека државата дава поддршка за развој на филмската индустрија. Ние имаме еден сличен систем, односно фондација која што ја поддржува филмската индустрија и во Финска. За жал се уште не сум се сретнал со ваши актери или режисери, меѓутоа се надевам и тоа да се случи. Дали можеби слушнавте за филмот Исцелител, кој што буквално на многу филмски фестивали ширум светот и Европа ги собира наградите? Тоа е нешто со што можеме да се пофалиме последниот период. Have you probably heard about the latest very famous film from Macedonia? It's called Iscelitel. The Secret Ingredient, I think it's the name. In English, thank you. Who has been shown to many festivals. Yes, actually yesterday I heard about it. Yesterday? Yes, from the minister that it's going very well and in many festivals. Yes, so congratulations. Thank you. Токму вчера слушнав за овој филм, дека навистина доживува многу слава на многу фестивали, така што ви честитам на тоа. Кои делови од Македонија, споменавте дека ова е 9-ти пат како доаѓате во Скопје, кои делови од Македонија ги имате запознаено, и дали Македонија како држава би ја препорачале на дел од финските режисери, можеби па и овде да се снима нешто што е ново од современиот фински филм? You have said that you've been here for the 9th time, which means that you already know a little bit of Macedonia. What are the parts that you would, in the country, that you would recommend to the Finnish directors to probably shoot something here as well? Некоја љубовна драма, например, бидејќи вие сте по драмите повеќе. Maybe some love drama, because as you said, you like dramas. Well, of course, the old town in Skopje, that's a great place to be, and I could imagine have good shootings there. Then, of course, the mountains,
Mavrovo area, if you want to have some dramatic scenery. Then you have lakes, Lake Ohrid area. That would be wonderful also to film some movie on the boat. So there are many good places for filming here. Има многу убави места каде што може да се снима тука. Јас би ја препорачал старата Скопска чаршија. Тоа сметам дека е доста живописно место. Исто така планините, Маврово, например, каде што може да се снимат многу драматични сцени, а исто така и делот на Охридското езеро, каде што може да се сними некоја сцена на кајче, на брод. И тоа бесплатно. Годинава селектор на филмовите српскиот режисер Бојан Вулетич. Можеби малку да ја доближиме улогата на Бојан и неговата вклученост во самиот овој проект. This year's selector of the movies is Bojan Vuletic, the Serbian director. Can you please tell us a little bit more about his role? His role? His role. Yes, so we always let the country that we are cooperating with to tell us what they want to see. So his role was very essential here, picking up the films. He got a wide selection and he could say what would be interesting for this region. How many movies? He had something like 20 movies to pick up these. For Belgrade he picked 9 and for here we are having 6. So very essential role, and we want to have directors to do it because they know the pulse of the nation and the region. So what is interesting. Yes. And in this time he says that the movies he picked are about warmth. Try to find it there, even there are cool stories about Lapland and Arctic Western and so on, but he says they are warm films. Улогата на српскиот режисер Вулетич е суштинска. Ние секогаш кога соработуваме со една земја, сакаме да чуеме од таа земја што сака да види од нашата кинематографија и токму мислам дека неговата улога беше многу значајна во избирањето на сите овие филмови кои што смета дека се интересни за овој регион. Имавме околу 20 филмови кои што беа во селекција, 9 беа избрани за да се прикажат во Белград, а за Македонија одлучивме да бидат прикажани 6. Значи секогаш сметаме дека улогата на режисерите да направат селекција е од суштинско значење бидејќи тие го познаваат пулсот на регионот. И сега според она што тој го кажа, тој вели дека се обидов да ја најдам и прикажам топлината на финските филмови, иако секогаш се работи за една ладна Лапонија и така натаму. Има ли одредени годишни возрасти, нешто што би било попрепорачливо категорија на луѓе за да посетат некој посебен филм од оваа недела на современ филмски филм? Затоа што споменавте има и одредена селекција кога станува збор за бројот на филмови Белград, Скопје. Is there a certain age in the population that you would recommend some of the films? As you said, there's a specific selection done by the directors. So could you recommend certain films to a certain age, maybe? Well, film is a type of art that I can recommend to everybody. Which drama is the best for Gotze? From this, maybe The Little Wing is the best drama, if you say it in that way. But there are some like Hobby Horse Revolution is maybe for more younger girls, let's say. Then the Western happening in Arctic Lapland is maybe a male story. So you can pick up your favorite, but I can recommend them all. Филмот е таков тип на производ, уметничко дело кое што треба да биде препорачено на сите. Можеби ако треба да кажам која е најдобра драма, тоа би било Малото крило, која што треба да биде посетена од сите, меѓутоа имате и други филмови каде што имате повеќе вестерн елементи каде што луѓето што се заинтересирани за тоа треба да го видат, или пак филмови кои што го третираат арктичкиот дел на Лапонија, така што некој друг би бил заинтересиран за тоа, можеби повеќе мажите и така натаму. Поголемиот дел од филмовите се снимани во Финска? Is the bigger part of the movies filmed in Finland? Yes, most of them are filmed, not all of them, but we have the film industry back home and they're often filmed there. And of course we want to show like Lapland is a fantastic place, so you see some snow and... Супер, пак има можности публиката да се запознае со дел од убавините на Финска, нели? Which is awesome because that means that the audience will be able to meet and see all the beauties of Finland. Секако дека поголем дел од филмовите се снимани во Финска, иако не сите, меѓутоа ние имаме таква индустрија која што најчесто снима дома и има желба да ги презентира убавините како што е Лапонија, на пример.
Ви благодариме многу, се гледаме од вечера до 29 во кинотеката на Македонија. Сите филмови стартуваат во 20 часот, така? Thank you very much. We will see each other tonight at 8 p.m. up until 29th of April. Thank you.